Όταν έμα βούτφο κινητήτετος να λύσετε κοίση θέατ, στο γόσον ζάκον, σούς και την άρεσε που εδωάει αδβότες ανανιμιζήραν. Предпоставувам дека ако судот или обвинителството кажало дека се активирани пи мерки, тоа значи дека тие пи мерки одат преку ОТА и во овој дел на броеви веројатно има и дел во тие броеви. Со сигурност не може да ви кажам, затоа што не е работа на ОТА да знае кој е следен. И мојата перцепција е слична како на директорот дека многу работи се вон контрола и тешко дека може да се предпостави кога тоа ќе заврши. Бројни се спекулациите дека на може да се најдат на пазар такви материјали па да се користат за различни цели. Како и да е, ова е област која што мора внимателно да се пристапи и мора да се најдат механизми како да не ни се повторува во иднина.